Штипската полиција за два дена расветли шест тешки кражби кои се случија за време на викендов. Една од нив беше извршена во куќа на улица Сутјеска, непосредно пред градскиот пазар, од каде беа одземени предмети и пари во вредност од 500.000 денари. Осомниченото лице, 20-годишен штипјанец, насилно влегол кршејќи го прозорецот, при што одзел 20 златни лири, 5000 евра, музички систем, телевизор и дигитален ресивер, стекнувајќи се со противправна имотна корист од околу 500.000 денари. Од страна на полициски службеници, дел од одземените предмети, како телевизор, радио, DVD звучници, дигитален ресивер, микрофон и разни кабли, се пронајдени и вратени на оштетената. Освен во градот, крадците таа вечер оперирале во викендиците кои се наоѓаат во местото викано Кумлак, од каде имаат одземено земјоделски алатки. Осомничените лица, 22-годишен и 25-годишен штипјанец, одзеле разни предмети, како земјоделски алати, пластична туба наполнета со ракија од 2 литри, железен чекан, рачна пила, секира, рачна количка, церада, акумулатор и други предмети, кои од страна на полициски службеници се пронајдени и вратени на оштетените граѓани. Секторот за внатрешни работи Штип, поради зголемениот број на кражби, особено за време на викендите, повторно излегува со апел до граѓаните да превземат превентивни мерки за заштита на личниот имот. Сите врати и прозорци да бидат добро затворени, не оставајте вредни предмети на видно место и не ги сокривајте на места вообичаени за оставање. Поставете техничко обезбедување, како звучен аларм и видеонадзор. Оставајте го клучот кај соседот, негувајте добрососедски односи, формирајте и учествувајте во работата на куќните совети и сите сомнителни безбедносни појави пријавете ги на бесплатниот телефонски број 192. Полицијата сѐ уште е во потрага по крадецот кој од подрум од стамбена зграда во штипската населба Осми ноември одзел пиштол црвена застава, две празни рамки во муниција, ракија, моторно масло и друго, а потоа го напуштил местото на настанот.